njega gledam, ne su samo jas. Gomislavcite isto to za nas. Pre mnogo sprotivnivo se i se što praviš da su vino vezan. I što to puno uvešto, pre mnogo šminkalice pokriva. A malku govor mnogo otkriva. Zato ako ko imaš divo glava, ubava si ušte malku, posle samo karma mava. 100% sigure, osjete ubede. Ova je sleden čeko, para fraj i ljubo fas od tebe dobiv samo peko. I sega sama, sama šete zbori pravi drama. Od sena svetot znaješ, najdobra si saga lama. Sama, sama, šete zbori pravi drama. Od sena svetot znaješ, najdobra si sajga lama. I kako krug odvrti, taka smrti se i ti. Semaj si te lagi, spušti glava, tivko sami. Kriva doznavaš, pre mnogo tofan se pokažu, a šta znam jas kako dišeš, ajde komu se dokažu vaš. 100% sigure, osjete ubede, ova je sleden čeko, para fraj i ljubo fas od tebe dobiš samo peko. I sega sama, sama, šete zbori pravi drama. Najdobra si sajga lama. I kako krug odvrti, taka smrti se i ti. Semaj si te lagi, spušti glava, tivko zabini. I sega sama, sama, šete zbori pravi drama. Od sena svetot znaješ, najdobra si sajga lama. I kako krug odvrti, taka smrti se i ti. Semaj si te lagi, spušti glava, tivko zabini. Драма за крај, а? Драма за крај, новото видео на Replay Band, како рековме пред само неколку недели промоција да, имаше и тоа на многу интересно место снимено, а ние уште не отидовме. Ние уште не отидовме. И да одиме, а? Така. Што побрзо. Да. И знаете колку мина ни кажа, еве сега и вие сте обавезно се посетите бидејќи стана збор за една најинтересните атрактивни локации во Скопје, да, и другото го искористивте. Ете конкретно вие први кои што ќе бидат македонци да ги искористат кадрите од овој нов музеј, каде што ги има и всушност во светот неколку вак. Да. Па има, Николай да. Столе се заедно со нас за крај на денешната утринска на Тилма за промоција на ново музичко видео и за убави муабети. Како сте вовци? Супер, да. Како и секогаш. Си пиевме кафенце се дека да, чекавме. Опуштено. Расположени, опуштени секој. Како помина снимањето на драма? Чекај се, каде е хаосот? Хаосот почна пред 3 месеци кога Столе го пративме во војска. Тоа го дознавме за камерите. И пред тие 3 месеци мислам дека во февруари бев. Во февруари? Во февруари, се вратил во јуни. Е, па ти свеш се вратил, да можеме да кажеме на гледачите, зад камери вилот се случил, нели, хаос како и кај секој од нас, нели, се случува во текот на животот. И вилот Столе замина да служи војска и Цеце вика, па не заврши тоа, па не, сам, само иницијативно. Само иницијативно. Еве ќе те прашаме како помина, ова одамна не сме слушал некој во обкружување, нели, да замине во војска и да обслужи, да биде дел подосна за делот. Па, пред се фантастично искуство. Значи, да го направите тоа што некој ви го зборел дека е добро, за секој е машко, да оди војска. Знаете, сум слушал муабети од татко ми, од дедо ми, како било во нивно време. И наеднаш се ви доаѓа желба да одите за војска. Еве, јас на 24 години отидов во војска. Малку беше зезнато, али добро, напорно, знаете, од дома, од кревет, буквално. Ама нози 3 месеци, да. Дисциплина, слушаш наредби, извршуваш наредби. Во колку часа се станува сери, како на филмовите, во 5? Во 5 и 25 станува. Толку исто сме како јазан. До 6 сад,
да бидеш спремен, све комплет. Облечен, исчешлан, избричен, кревет среден. Све, буквално све. Барем види на жената, ќе биде задоволен. И сега се само да прашам. Сега следува втора етапа. Втора етапа, уште 3 месеци. А само да потенцираме дека повторно има поврзаност со музиката, бидејќи... Имаш идеја? Да. Си веќе дел? Или... Во воен оркестар, да. Во воениот оркестар. Да изслужам на државата, ајде. Еште, браво. Секоја ти чест. Не изслужиш, да изсвириш на државата. Соработувавте со Мартин Мила. Да. Песната, мислам, текстот го напиша Мартин Мила, музиката е наша. Одамна не сме го слушнали името на Мартин Мила. Мартин Мила сеја ни замина во странство. Во Малта живе. Да, отиде сеја во Малта. Како и 20% пејачите што се замина. Да, и скоро секој ден контактираме. Моментално спремаме нова песна со него. Супер. Да, нека дека му било топ. Супер, оде многу лесен за соработка. Посакам песна за 20 минути и ти ја пишува и ти вика, еве ти песна и после ти баш креативен тен. Има он е илузионист мајстор. Да. Он е баш илузионист мајстор. Песната ја снимивме пред многу време, да кажам, 6-7 месеци. Не бе, претерувам. 6 месеци има секако, да. Додека Столе беше у војска, цело време сакавме да излезе, например, на викенд, за да може да ја сними. Отпусници. После тоа снимивме еден спот. Не бевме задоволни од спотот. Снимивме уште еден спот. Не бевме задоволни. Заради тоа постои? Снимивме уште еден спот. Пати, не бевме задоволни. Тоа е енергија и... Знаеш, веќе кога станало нервозно. Исцрпени бевме скрот. И гледав еден спот, бев на гости кај пријателче. И гледав еден спот на, не знам, века, на MTV каналите. Гледам едно жено се качува по позиција, спушта по позиција. Знаеш, таков спот. И ми се сврте у глава за илузија. И одма отидов. Оно века беше у војска, тоа беше све. Се се договоривме детали, имавме 2 сати за снимање, трчавме цело време, тука стигни, да, ваму носи, без облечи се, средивме се на брзина, сега нема многу материјали, али, па ја кажем, финансиите беа мали и добро, сами го прајат. Добро, само ме интересира, чисто како помине летото за Ripley Band? Па малце и беше, малце паднавме, да кажем, на еден начин, ама и се државме. Да, па јас затоа што 3 месеци он беше одсутен, имаше операција и... Месец дена, да. Секој лошо за добро. Да, една третина од годината, уствари, изгубивме, ама тоа се... Така требало да биде. Една врата се затвара, друга се отвара. Али, еве, сега да чукнем у дрво, има многу настапи. Каде наставахме? И тоа се случува. Плата на политичка програма. Ајде, јас сепак ќе кажам се за доброто на граѓаните, да се слушат секакви пореки во име на име референдумот кој што очекува. Момци, кај застанавме? Кај застанавме? Е, па ние многу застанувам. А, спомнявам ти. Да, ние многу застанувам. Многу застанувам. Ајде, вели... Кога и да пуштиш песна, ти немаш, уствари, нема погодно време за песна ради овие работи. Јасно. Има појак маркетинг, има појак пиар од нас. Ама јас мислам нека сериозно веќе ќе мора да се менуваат работите, инаку, како рече Столе, цело семејство не е тука, така што верувам дека денес мора да бидеме многу похрабри и добри јасни пораки да се пратат. Говоревме околу активностите. Рековте, толку поради оправдани причини, немавте може би активно лето како минатото, јас се сеќавам. Меѓутоа ве чекуваат следни 3 месеци и календарски како ќе се заокружува годината? Се е заокружено. Се е заокружено? Скоро се е заокружено. Што значи тоа? Тоа значи дека сите викенди и некои пред викенди букирани, да, сме букирани. Супер, најмногу во Скопје или во останатите? Некои закажени во наредните 2 месеци. Afterworkот, да, дефинитивно станува како еден од најубавите трендови секаде во светот. Европа дефинитивно вела дека после 3-4 часот попладне сите го имаат нели моментот на afterwork. Барем ние македонците сме си по тие работи. Сакаме да си продолжиме. Нека спомнат сите кои сака. Ја верувам дека денес кај сме сите не за многу поработа, ама за забава. И јас мислам дека заслужува дека секој од нас некако е веќе жртва на 21-виот век од ова модерно брзо време. Меѓутоа како што знаем музика да ги исчеличи нервите и да ги санира сите проблематики, ќе се служите. Да. Што еве да речеме, минатата година знам дека потисимо од сон беше и претисимо од сон беше, ако не се лажам, Макфест. Не беше ли претисимо од сон беше на Макфест? Така беше? Да. Оваа година Макфест? Не. Не. Рековте мала пауза. Не мала пауза, дека не се врати оркестарот, не иде. Барем ја така мислам. Ова добро е дека има и прес, ја не знам никако. Не сум утексор. Видов, али не сум утексор. Работи не ги пратам моментално. Меѓутоа, добро. За разлика од фестивалските сцени, ова го нас имате вие ваши сцени. Освен Скопје, каде ќе ве? Секаде. Секаде, цело Македонија. Одлично. Буквално секаде си свиреме, сега да не ги бидам приоритет сите градови.
Битно е дека ви има секаде. Па да. Скоро секаде. По драма што ќе следи? По драма ќе следат низа на кавери. Нина на кавери повторно. Да. Јас се уште не можам да останам равнодушен на Деспасито. Некако ми е вашиот звук токму за таа песна ми даде сосема нова димензија. Да, ќе следат низа на кавери, баш прајак на мовет. Минатите две години се занимавав на повеќе со авторски песни. Сега планираме една година да секој месец нов кавер. Ајде да не е секој месец, месец и пол, два да вадиме константно кавер. Оживување на, македонска музика или преработка на странски со сакс верзија. Да. Супер. И секој нов фичок инструментали некој како Деспасито што беше и ги правиме во исти жар. Слични аранжмани, али без пеење. Ние пробавме нели со авторска музика, уште немаме некои не се наште 5 минути за авторска музика. Да, веровнека ќе се случуваат. Ништо, ја навистина ви посакувам следен пат пијаното да го искористиме и исто со вас, да знаете. Обезно, да. Ве чекаме. Благодариме што ја почистите публиката за крај на денешното. Благодариме на вас.